Седумгодишниот Петар Гелев од Штип ги направи првите чекори кон гениалноста. Тој има исклучителна дарба и талент да ги препознава броевите, но и математички да ги средува. Што всушност значи тоа? Ајмал Петар дојде овде со само 6 годинки, значи прво одделение, сега само што заврши прво одделение, има 7 години. Освои дури 2 медала во Скопје, значи освои трето место во дисциплината Анзан и прво место на писмен тест, писмен дел, кој што се решаваше за 12 минути, требаше учениците да решат 120 задачи. Значи, тоа е навистина достигнување, многу големо за ученик кој што е прво одделение. Петар освои прво и трето место на државното првенство во Скопје, а потоа како најдобар од неговата возраст беше на Олимпијада во Белград, каде постигна исто така голем успех. Имам 7 години, се викам Петар, учам во школа Лавејко Арс. Во Скопје ги освоив прво во писмено, а трето во ментал. Што за малиот Петар значат броевите? Знае ли што се бара од него и на кој начин ги процесуира? Петар беше надарен ученик, значи Петар си имаше талент, си го носеше во него. Тука само се развива и се негува, бидејќи знаете дека талентот ако не се развива, џабе некое дете може би е талентирано за цртање и ќе биде најдобар во прво одделение, меѓутоа во пето кога ќе дојде ако воопшто не цртало, тие што не биле талентирани ќе бидат над него. Освен Петар, кој на само 7 години има голем талент и успех, покажуваат и други исто така од Штип деца за кои нивниот ментор тврди дека имаат неверојатна перспектива. Учествува од нашето училиште 20 ученика, од кои што имаме 3 ученика кои што освоија место. Јас се викам Бобан, имам 8 години, учам во Ванчо Прке, освоив второ место на Олимпијадата во Скопје. Јас се викам Дарија и тука сум 10 месеци, учам во училиштето Ванчо Прке, во Олимпијадата во Скопје, освоив прво место на писмен тест. А на Олимпијадата во Белград во Србија освоив второ место исто така на писмен тест.